Почнувајќи од 2016 година, преку Агенцијата за вработување, отпочнавме со нова мерка доделување на неповратни средства, грантови, за набавка на основни средства и опрема за физички и правни лица кои ќе сакаат да отворат приватни установи за деца, детски градинки, во висина од 600.000 денари, односно грант од 10.000 евра за секој кој ќе отвори приватна детска градинка. Планираме наскоро да поттикнеме отворање на најмалку 10 нови приватни градинки и треба со тоа да се отворат и најмалку 50 нови работни места и да се создадат околу 500 нови места за згрижување на деца од предучилишна возраст. Сето ова е одлична работа, но потребно е многу повеќе. Потребно е надополнување на она што со децении е пропуштено. Потребно е растеретување на капацитетите со нови градинки и одговор на реалните потреби. Затоа денес објавувам нов проект за периодот 2017-2020 година. Новиот проект предвидува изградба на најмалку 140 државни детски градинки. Изградба на најмалку 140 државни детски градинки, од кои 100 комплетно нови градби и 40 детски градинки, кои ќе се отворат во постоечки, а неискористени државни објекти, откако претходно ќе се инвестира во нивно реновирање и комплетно адаптирање. Изградбата на 100 комплетно нови, или со економска терминологија Greenfield градинки, предвидува изградба на целосно нови објекти, од темел па се до финиширање на самиот објект и сѐ она што е потребно за почеток на работа, вклучувајќи го мебелот и опремата.